Почитувани гледачи, добро дојдовте во најновото издание на емисијата Агроинфо, која што, како што знаете, секоја недела оди на нашата програма на ТВ канал ВИС. На самиот почеток на емисијата, за мерката која што се доделува на младите земјоделци, на младите фармери, грант во износ од 10.000 евра. 50 апликанти поминаа низ тесниот филтер кој што им гарантира дека може да ја добијат оваа финансиска помош. Она што надлежните го истакнаа е дека од овие 50 апликанти, дури 22 се регистрирани жени фармери. Во продолжение, изјавите кои што беа дадени по повод доделувањето на 50-те договори за финансиска помош од 10.000 евра, грант кој што се доделува со мерката за млад земјоделец. Вложувањето во земјоделството секогаш вреди, бидејќи производството на храна е една од најблагодарните професии. Да произведуваш храна за себе и за другите е предизвик. Треба да знаеш како да сакаш и да можеш. А младите и знаат, и можат, и сакаат. Тие се нашата енергија, која не движи напред, постојано со ентузијазам и верба да ги потикнуваме, да ги охрабруваме и да им помогнеме да ги реализираат своите идеи и амбиции. А навистина, се е полесно кога државата стои позади вас. Интересот на младите да започнат собствен бизнис и тоа токму во земјоделскиот сектор секоја година расте. Тоа е и европскиот тренд, кој е тесно поврзан со зголемувањето на свеста за значењето на животот во здрава и еколошка средина и препознавање на земјоделското производство како профитабилен бизнис. А сето ова значи дека грижата на државата преку поддршката намената токму за нив даваат резултати. Младите ја препознаваат можноста која им ја нуди државата, токму земјоделското производство да им биде примарен извор на екзистенција. На последниот повик за мерката 112, помош за млади земјоделци за започнување на земјоделска дејност, пристигна 111 апликации. Од нив 50 апликанти ги исполнуваат условите и со нив ќе бидат подпишани договорите за добивање финансиска поддршка во форма на неповратен грант со вредност до 10.000 евра по корисник. Овие средства се обезбедени од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој и представуваат иницијална поддршка од државата за младите земјоделци да можат полесно да започнат свој бизнис, да создадат нови брендови на пазарот, да инвестираат во нови дејности преку кои ќе ги реализираат своите идеи. Сите одбрани грантови се врз основа на добри деловни планови кои имаат развојна компонента, го таргетираат домашниот пазар, користат собствени ресурси и имаат компонента за модерно производство. Со примена на добри земјоделски практики и грижа за животната средина. Радува податокот што на последниот повик подеднакво бил голем интересот и кај жените, и кај мажите кои се на возраст до 40 години. Притоа, побарувањата за грант се од сите земјоделски гранки: млекарство, сточарство, пчеларство, овоштарство, винарство, производство на сточна храна, како и набавка на земјоделска механизација. Денеска ќе ги доделиме првите 6 од вкупно 50 договори за финансиска поддршка за одобрена инвестиција. Дозволете ми да ви честитам најпрво вам, кои сте овде присутни, но и на сите други кои не бевме во можност да ги повикаме поради актуелните здравствени протоколи. Мојата порака за сите вас е да продолжите да ни верувате. Продолжете да имате верба во својата држава и институциите. А ние ќе продолжиме и понатаму да креираме мерки кои ќе ве потикнуваат овде, дома, да ја градиме својата иднина. На сите ви посакувам храбро и мотивирано да ги инвестирате парите. Новата година нека донесе нови успеси и уште многу нови можности. А најмногу од се
посакувам да добијам повратни информации дека вредноста на грантот сте ја мултиплицирале. Тогаш, успехот на мерката за подршката на млади земјоделци ќе знам дека е целосен. Ви благодарам. Министер Димковски, почитуван заменик директор Ремзи Абдулахи, почитуван шеф на кабинет Гоце Георгиевски, почитувани млади земјоделци, почитувани присутни. Чест и задоволство ми е што денеска ги подпишуваме 6 од вкупно 50 договори кои ги исполнија условите за добивање на средства преку мерката млад земјоделец. Овие луѓе добиваат неповратни 10.000 евра за реализација на предложените инвестиции. Сите 50 одобрени апликации побаруваат околу 28 милиони денари за реализација на идеите за собствен бизнес. Средствата се неповратен грант, а со овие пари апликантите ќе набават тресачки за вишни, земјоделска механизација, берачки за лешници, опрема за млекарство, винарство, пчеларство, инвестиции во сточарството и производство на сточна храна, а има и инвестиции кои се наменети за постбербени активности. Како млад човек искрено се радувам што многумина од вас препознаа шанса како со неповратни 10.000 евра да создадат свој бизнис и да креираат фирми кои ќе произведуваат производи со поголема додадена вредност. Исклучително сум горд што од 50 апликации, дури 22 се одобрени за жени носители на земјоделско стопанство, а 28 се мажи. Тоа се млади луѓе кои се регистрирани како индивидуални земјоделци, согласно Законот за вршење на земјоделска дејност и Законот за пензиско и инвалидско осигурување, што значи дека земјоделската дејност им е главен извор за остварување на приходи. Средствата за реализација на овие проекти се обезбедени преку Програмата за рурален развој. Овие 50 млади апликанти ќе реализираат инвестиции во сите региони низ државата, што значи дека во повеќето делови од државата ќе се отварат нови бизниси и нови работни места. Инвестирањето во вистинските млади земјоделци е стратешки пристап на владата и надлежните институции, се со цел да се развива и модернизира секторот земјоделство. Само со вложување во младите може да влијаеме на одливот на истите и на миграцијата село-град. Преку финансиската поддршка која доделуваме со мерките 112 и 113 наменети за млади земјоделци, ги поттикнуваме младите да се вклучат во производството на земјоделски производи, а веќе се влијае и врз намалување на увозот на храна с големена конкурентност и квалитет. Агенцијата и во наредниот период ќе продолжи да спроведува мерки и програми кои нудат поволни услови за развој на домашниот агросектор и отварање на нови работни места. Преку програмите кои ги реализира агенцијата, обезбедуваме нови можности за успех на сите млади кои се занимаваат со земјоделство, со помош на мерките кои ги спроведуваме, помагаме рамномерно, регионално да се развиваат сите населени места. Почитувани млади, почитувани земјоделци, ваше е да продолжите да создавате успешни бизниси, квалитетни земјоделски производи и нивни преработки, а ние ќе продолжиме да создаваме поволни услови за раст и развој на домашниот агросектор. Силно верувам дека можеме заедно да го подмладиме и зајакнеме секторот земјоделство. Минатата емисија зборувавме за откупот на тутунот. Во наредните минути да слушнеме нешто повеќе за причините кои доведуваат до намалување и на површините и на бројот на тутунари во Струмичкиот регион. Несигурноста на откупот, ниските откупни цени се дел од причините поради кои од година во година се намалува бројот на тутунопроизводители и површина засадена по тутун во Струмичкиот регион. Од Сдруженијето на тутунопроизводители Јака велат дека минимално е учеството на произведениот тутун тука во однос на национално ниво. Јакалинското подрачје Радовиќ и Струмица учествуваат негде околу 8 до 10% од вкупното производство, што е веќе минорно за земено за 30.000 тона, колко што има во државата. Струмица има вообичаена бројка, која што беше и до 7.000 производители, сега дојде до 2600 производители. И оваа бројка рапидно се намалува од причини и селува и на младите. Нема интерес за производство на тутун, ниски цени и така натаму. Несигурност веќе и во откупо. Кај што очекувам и оваа година, негде околу 1800 до максимум 2100 како регија да има производство на тутун. Изненадува тоа што колку што има прилика јас да видам, изненадува што очекуваме да имаме
далеко по-добър квалитет. Мето сме на просечен квалитет, ако имаме сушна година. Се надявам дека откупните организации би оваа година ќе смогнат сили на време да го купат и да го платат тутунот. Андонов смета дека треба системско решавање на повеќе проблеми за да се стимулира тутунопроизводството. Да се надмине ова, треба се почне од законот за тутун, треба се надмине состојбата со мерилата, да се разработи, да се види што му манка новој наш систем на тутунопроизводството. Цените да се пратат према растот на другите производи. Во спротивно, додава Андонов, доколку не се промени ситуацијата, тутунот од Струмичкото поле ќе исчезне, по примерот на афионот, памукот, свилената буба. Во продолжение на емисијата следува стручниот совет кој што за вас земјоделците го дава Игор Ивановски, магистер по земјоделски науки. Добар ден, почитувани гледачи. Повторно сме тука во земјоделската аптека на нанотип трговија Дабиле. Повторно информација од областта на земјоделието. Овој пат би сакал да ве информирам за Делта, кој што всушто се органско минерално ѓубриво, се карактеризира со огромен процент 50% на органски материи и дури 80% и 5% хумусни киселини, а што е многу важно и содржи и калиум. Ова го напоменувам затоа што се наоѓам во период каде што има не само нега на расат, голем број на земјоделски производители имат изнесуват и одредени раногренадски култури на стално место, каде што на старт, не само во расадот, него и на старт, е потребно да се да дојде до развиток на кореновиот систем, кореновите жили. Може слободно да се каже дека Делтата, според својот состав, представа број 1 во однос на тоа, затоа што рекоме 85% на хумусни, односно на фулно киселини и голем број на органски материи. Дозвана употреба е само 5 грама, во колку е со залевање, во 10 литра вода или пак во колку е систем капка по капка, 100 до 150 грама за 1 декар. Исто така би сакал да ве подсетам за против одредни температурни стресни ситуации, за амиксол, тоа се аминокиселини, кои што се од L, природни аминокиселини, велам L, затоа што е од растително потекло. Карактеристично за овие аминокиселини е тоа што овозможува да пред се растенијата во овој период, каде што има, знаеме, зимски период, големи осцилации на температурите, особено во фолиите, преку дента сончев период, покачување на температурата, на вечер, утринските часови, ниски температури, со цел да се спречат одредни пореметување, препорачува и покрај другото да се употреби амиксол. Амиксолот може да оди преку, преку наводнување, исто систем капка по капка, во колку се растенијата е зелката на стално место, или пак со прскање заедно со другите препарати. Во колку е фолиарно или со залевање, доза на употреба на амиксолот изнесува 0,3%, значи 30 мл во 10 литра вода, во колку е систем капка по капка, 1 литро за 1 декар. Значи, би сакал да обранам внимание во овој период да го употребувате и амиксол на некои си 10 до 15 денови. Исто така, сведоци сме дека има појава на болести, пред се тука бактериозите се јавуваат, со цел да се спречи појавата на бактериозите, па и некои други болести. Би сакал само да напоменам два препарата од Агроюником, тоа се Куреноx и веќе познатиот Нородокс. Карактеристичното е тоа што Нородокс е бакарен оксид, доста е концентриран, иди мала доза, дури само 5 грама, за разлика од Куреноксот, кој што исто е бакарен, но бакарот е во бакарен оксихлорид, значи оксид, оксихлорид, доза на употреба, зависи во која фаза, е малку поголема и изнесува околу 20, ако е младо растение, па до 30-40 грама во 10 литра вода. Нормално може да се употребат и во леите, но се додат на многу ниски дози, значи пример овде 20 грама, тука 5 грама се оде во 10 литра вода и заедно може да одат со останатите препарати и исто така може да се употребат во комбинации, тука сакам да го напоменам,
при зимското третирање, зимското прскање на самите овошки. Исто така би ве подсетил за со цел да се дојде до стимулирање, односно до еден вид прихрана дополнително на расадот, може да се употреби и НПК1, кој што се карактеризира со тоа што има азот, фосфор, калиум, но и микроелементи кои што исто така учествуваат во фотосинтезата и развитокот на растенијата, доста добра комбинација, особено во олејата, каде што има, да речеме, потреба, да речеме, освежување на растенијата, значи не многу да бујнат во маса, но сепак да се стимулира тај раст и развој, а и каде што има опасност од блокирање некои микроелементи кои што се значени. Доза на употреба, обично велиме, околу 20 до 30 на млади растенија во 10 литра вода, значи може да оди и преку систем капка по капка. А исто така и да оди и заедно со препаратите. И во продолжение на емисијата да погледнеме што интересно се случува надвор од Македонија кога станува збор за современи земјоделски технологии. Thank you.
Поштовани ви благодарам што бевте со нас, па во ова последно издание во 2021 година, секако наредното издание ќе го гледаме во 2022 година. Останете во добро расположение и гледајте ТВ канал ВИС.